Да се докаже дека П или Ку, неку или Р, Р повлекува С, го повлекуваат заклучокот или од овие следува непе повлекува С. Видовме, бидејќи имаме импликација во заклучокот, може условот од импликацијата да оставиме во претпоставките. Тоа го објаснавме зошто може да го направиме на минатото видео. П или Ку, имаме неку или Р, Р повлекува С, го додавам условот тука, следи, следи, следи С. Доволно е да покажам дека ова важи, за да тврдам дека ова тврдење е точно, тоа го објаснав повторно на минатото видео, видете го минатото видео. Сега ова го покажуваме дека при овие претпоставки следи заклучокот С. Ќе искористиме најверојатно директен доказ. Да, директен доказ. П или Ку, ова е претпоставка 1, 2, неку или Р, ова ни е претпоставка 2, 3, Р повлекува С, ова ни е претпоставка 3. Четвртата претпоставка е не, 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 П. Имаме П или Ку и не П. Ку. Дисјунктивен силогизам на 1 и 4. Уште еднаш, зошто го правам ова? А гледате, одма го искористив ова што го додавав кај претпоставките за да изведам некаков заклучок. Значи, добивам, условно кажано, плюс некаква информација. Полесно можам да баратам тука и да дедуцирам. Имам Ку. Не Ку или Р и Ку, значи од не Ку или Р и Ку следи Р, дисјунктивен силогизам на 2 и 5. Понатака имаме Р повлекува С и Р. Модус поненс на 3 и 6 може да заклучиме С, односно стасавме до заклучокот. Дадовме директен доказ на ова тврдење.